Rekreativno zabavniот тениски турнир кој се реализираше овие два дена во организација на Универзитетот Свети Климент Охридски ги даде победниците кои на своите витрини сега ќе имаат по еден пехар. Доделени им беа на сите кои се пласирале од прво до трето место. Професорот Зоран Јошевски од Техничкиот факултет е победник во категоријата професори и вработени на универзитетот. Победни мислам повеќе сретниот, а не подобриот, така да јас ќе бидам скромен, морам да упатам честитки до моите колеги професори кои што заедно овие два дена проведовме заедно во една дружба пред се, а постем во делот на спортот победни нормално, оној кој што имаше повеќе спортска среќа. Докторантот на Технички факултет Драган Спирковски го освои второто место, вели учествува првпат, но имал тешки противници. Освојувачот на трето место ми беше противник во полуфинале, сега финале професорот, се разбира шампион. Намерно го пуштивте да победи, не беше силен. Не, беше подобар од мене, во секој случај. Одлично, одлична организација, му честитам организаторо, да се дружиме до година и почесто. Вториот ден над превари го дадоа и победникот кај студентите. Христијан Павловски, студент од прва година на ФИКТ, го освои првото место. Задоволен сум од победата, задоволен сум од турнирот и од организаторот се и се гледаме следна година. 10 години сум тренирал тенис во клубот тука што е Академија Павловски. Сум бил добар и таму сум освоил медали, награди едно друго. Ама сега посебно ова, многу ми е драго за овој. Игор Пејчиновски, еден од новите дипломци на Економскиот факултет во Прилеп, имал силна конкуренција, но се забавувал. Одличен турнир, најбитна е забавата, дружбата. Па и резултатот испадна одличен за мене. Супер, секој меч полуфиналето беше многу тешко, се исцрпив. Финалето уште потешко, секој меч беше тежок. Во дури од групата одма имав тежок меч. Тоа е тоа. Одлично, задоволен сум. Оваа година на Укло Open Colors учествуваше една жена, професорката Викторија Стојковски од факултетот за биотехнички науки. Таа се справи со многу машки тениски противници и го освои третото место. Моите впечатоци се доста високи од овој турнир и ги повикувам студентите да студираат на Укло, со тоа што ќе можат и покрај учењето да се забавуваат и да спортуваат. Имав супер добри противници, но мислам дека супер се снајдов како единствена женска на турнирот и сум многу задоволна од организаторот и од целокупната организација на Укло на овој турнир. Пехарите на сите учесници ги врачи ректорот на Универзитетот Игор Неделковски, кој повторно го изрази своето задоволство што идејата за организација на спортско-рекреативни активности настрана од официјалната универзитетска лига на спортови е општо прифатена. Турнирот се реализира и во рамките на програмите на Европската алијанса на универзитети Colors, па оттука се очекува во и рекреативно забавен турнир да го добие и својот меѓународен карактер.